Почитувани наши гледачи, добар ден од Силвана Павловска. 24 ноември 2025 година. Ја слушате, гледате програмата Во фокус со Силвана Павловска, која се емитува од Мелбурн, Австралија. Се надевам дека сите сте добри. Денес посебно за вас одбравме една статија од господинот Илија Вучков, која што деновиве беше објавена, и јас би сакала денес да ја споделам со вас. Илија Вучков пишува вака: Вчера и денеска е убаво чувството да си македонец, дел од светското културно наследство и дел од најголемиот музеј на светот. Се случи ГЕМ, Г-Е-М, со јасна, но моќна порака. Peace. The country with culture of peace. Церемонија која е еднакво спектакуларна како отворање на Олимпијадата или светско првенство. Кај нас не се пренесуваше во живо, ретко по медиуми и портали, а ретко или штуро покриено и низ западните медиуми. Споредено со други церемонии, со чест, со чест на исклучоци како Франс 24, Euronews, Deutsche Welle, Reuters, агенција Франс Прес или AFP, The Guardian од Обединетото кралство, Le Monde од Франција, RTL, TV5 Monde од Франција исто така, Al Jazeera, односно најмногу Франција, Британија, потоа Германија, Италија и Унгарија. Жално што никој од официјалните високи представници не беа на отворањето на ГЕМ, најголемиот музеј во светот, Кајро, Египет. Требаше барем некој од нив, председател, како Гордана Силјановска-Давкова, или премиер Христијан Мицкоски, Зоран Љутков од Министерството за култура, не беа таму, или министерот Тимчо Муцунски. Да доловам од колкава важност беше на настанот на кој беа официјални државни делегации од 80 земји, плюс принцови, кралеви, високи личности, над 230 делегации на организации, академски институции, научно-истражувачки центри и компании, меѓу кои имавме и ние, тим, ќе го цитирам Ребај W. Седрак, кој синоќа напиша: Кога Шекспир пишуваше во Англија, Америка се уште не беше создадена. Кога Овид пишуваше поезии во Рим, Англија се уште не беше создадена. Кога Хомер ја создаваше Илијадата, Римската империја се уште не беше создадена. А тогаш, кога почна Хомер да пишува, Египет веќе имаше поминато 4000 години од својата историја, создавајќи јазик, поезија, култура, вера и религија. Прво беше Египет, па потоа историјата. Пред малку беше големото отварање на новиот египетски музеј, каде беа присутни кралеви, председатели, премиери и делегации од целиот свет. Египетскиот музеј е најголемиот музеј во светот. Грандиозна церемонија со прекрасен перформанс, вели тој, што доликува на 10.000 години историја. 10 минути збореа за Македонија, за Александрија,
за Александар Македонски и за каменот на Розета и така натаму. А јас, како натурализиран македонец, се чувствував многу горд и важен, особено и среќен кога видов дека има македонци кои учествувале во самото создавање на церемонијата и на музеот. Само многу ми беше криво дека никој не беше официјално присутен од Македонија. Крај на цитатот. Одиме понатаму. Инаку, малку историјат на проектот ГЕМ и архитектура. Проектот првпат беше најавен во 2002 година по меѓународен архитектонски надпревар што го доби кинеско-ирскиот двоец архитекти Шин Фу Пенг и Рои Син Хенаган од ирската фирма Ханеган Пенг Architects. Нивниот предлог, инспириран од пейзажот и геометријата на платото Гиза близу Каиро, го постави музеот во платото на висина помеѓу Нил и платото на пирамидите по оска директно порамнета со врвовите на пирамидите и со звездието Орион. Орион ќе го најдете поврзан и со геоглифот во Свети Николе. Но за тоа друг пат. Изградбата на ГЕМ започна во 2005 година и беше продолжена речиси 20 години. Одложена поради арапската пролет во 2011 година, а подоцна и поради глобалната COVID пандемија. Вкупната цена на проектот се проценува на 1,2 милиарди долари, а со се сите доцнења и дополнителни трошоци проценката е на 2 милиарди долари, а не 900 милиони како некои наши медиуми објавија, кои се финансирани преку египетски државни средства, јапонски кредити за развој и глобални партнерства, во кои учествуваат експерти за конзервација, инженери и куратори од повеќе од 30 земји. Меѓународна соработка е основана за ГЕМ. Дизајн и искуство. Замислен како најголем археолошки музеј во светот, ГЕМ изложуваат над 100.000 артефакти, вклучувајќи ги и комплетните богатства на Тутанкамон и представува една од најзначајните културни инвестиции во модерната историја. Комплексот ГЕМ се протега на 490.000 квадратни метри, мешајќи варовник и прозирен алабастер во дизајн што ја филтрира природната светлина во огромни галерии. Посетителите влегуваат низ голем атриум доминиран од колосална 3200 годишна статуа на Рамзес II. Музеот ги поврзува античките занаети со новата технологија преку импресивни дисплеи, дигитално мапирање и исто така интерактивни образовни платформи. Замислен е не само како музеј, туку и како меѓународен центар за образование, реставрација, светско културно наследство и културна дипломатија. Македонско-египетска врска. Културното значење на музеот исто така длабоко резонира со македонската историја. По ерата на дедото и татко на Филип Македонски, потоа и самиот Филип Македонски и креирањето на воените структури и почетоци на културна дипломатија, особено додека бил жив а и по ерата на Александар Македонски, ослободувањето на Египет од Персија, градењето на градот Александрија, Александриската библиотека како најголемо собиралиште на знаење, артефакти и уметности од страна на Александар. Тоа го продолжува неговиот генерал Птоломеј, прв сотер од македонско потекло од династијата Птоломеј, која владеела со Египет речиси 300 години или 3 века со други зборови. Оваа династија зачувала голем дел од идентитетот на Египет, збогатувајќи го со македонско административно знаење, наука и уметност. Незиниот последен владетел, Клеопатра VII,
31 пред нашата ера, била седми владетел, потомок на оваа македонска кралска лоза. Или да парафразирам и доближам информации до денешните млади и неинформирани души. Во близина на Хераклеа, Линкестис, денешен битолски регион во Република Македонија, се наоѓал еден од античките центри на македонската кралска моќ. Историски поврзан со кралот Филип II, татко на Александар Македонски. Преку оваа врска, големиот египетски музеј стои како современ подсетник на културниот мост што некогаш ги обединувал Македонија и Египет под заеднички идеали за учење, напредок и уметничка извонредност. Градот Александрија, основан од Александар, најголемата библиотека на светот и на собрано знаење во тоа време, Александрија Library, како и Luxor Temple, граден од полубратот на Александар, Филип, се директна поврзаност со Македонија, се идеи и визија кои биле то поточно родени и дискутирани помеѓу Александар и неговиот учител Аристотел, се додека растел Александар Македонски во дворците на татко му, познати и во тоа време, а ден денеска зачувани Хераклеа и Пела, летна и зимската резиденција и тренинг центрите за кои помалку се пишувало и зборувало. Сепак тоа се места каде се пронајдени артефакти кои се поврзуваат со тоа време. Регионот Охрид, Битола, Лерин, Ерменово, Воден, Бер, Вртикоп, Ек, Пела, Гевгелија, Валандово, Дојран, Кукуш, Солун. Треба да се почитуваат и уважуваат културните наследства, местата каде живееле предците, животната средина, реките и езерата, особено кога се од светска важност за човештвото и културното наследство на планетава. Простете. За никогаш да не се повтори палењето и губењето на Александриската библиотека. Посетете ги и Хераклеа и Пела, споменатите археолошки места, посетете ги и местата во Египет каде се уверите сами за богатството што е зачувано за младите идни генерации, што има исклесано на зидовите во овие храмови. Посетете го музеот во Египет и секцијата поврзана со Филип, Александар, Клеопатра и Македонија, ке се уверите и во описот на останатите зачувани артефакти стари илјадници години. Целата церемонија ја имате на адресата www.youtube.com стрелка кон десно watch, прашалник, буквата В, мала буква В, потоа рамно 8 бројката РВ ми и у W Ц со голема буква 9 и М со голема буква. Ете тоа беше веста од господинот Илија Вучков од почетокот на овој месец, кој што тој ја сподели со нас и му благодариме за тоа нешто. Значи се работи за овој огромен музеј во Египет наречен Гем. Повеќе за тоа можете самите вие да проверите. И сега да слушнеме на крајот од јавата на нашата програма. Ете, толку за денес, 24 ноември 2025 година, од Во Фокус со Силвана Павловска. Јас ви благодарам за вашето внимание и се надевам дека ќе ми се придружите следниот пат. До тогаш, се најубаво. Пријатно.